У животов, батка, ако неќеш да се упропастиш, мора да бидеш друштвен. Е, на пример, земи ме мене. Јас сум, батка, страшно комуникативен. Страва. Али една работа не можам да поднесам. Ја, батка, највише мрзам у јако друштво кога ми дува некој у фаца. А зашо? Кога ти дува некој у фаца, батка, автоматски те става у незавиден положај, затоа што ти ускратуе видно поле и може да ти ја ќари женската, батка. Гледаш дека снима. Гледаш дека снима. Ајде, мислам, ајде. Друго, батка, што е исто многу битен момент е тоа што у јако друштво мора да се знае за што се прави муавет. И според тоа како и што се прави муавет, може да се одреди компактност на друштво. Батка, дај бе малце, гледаш дека снима. Ај, потигни се. Кога ќе видиш, батка, на една маса шест различни муавета, тука станува реч за некомпактно друштво. Они, батка, уопште не се опасни, затоа што не се знаат добро меѓу себе и жвакаат жила за текушти проблеми. Тоа е преходна фаза и многу лесно може да се растури ради трето лице. Батка, дај бе, гледаш дека снима камера. Гледаш ли? Oh, Deutsche Welle, Deutschland? Hallo, Deutschland. Батка, ich bin Interview, eine Kamera, буди љубазен, spazieren, bitte. Entschuldigung, Entschuldigung. Е, ајде. Втор случај, батка, гледаш на маса, сите прават ист муавет. Тука станува реч за нешто покомпактно друштво со тенденција да стане јако. Тоа друштво, батка, е обично сплет на јаки чизици и риби и пошто многу добро се знаат меѓу себе, они, батка, прават муавет за други. И на крај, трет случај, имаш маса и на неа сите седат, ќутат и зјапаат. Тука, батка, без дилема станува реч за многу јако друштво, а такви има највише у градов, што е веома корисно и мене овака многу ме испунува као чизик. У јако друштво, да се разбереме, многу тешко се припаруе ако не се прателе претходни две фази. Тука се направени сите могучи муавети. Све се знае и на прв поглед делуе као да им е досадно и као ништо да не прават. Али тоа е заблуда. Заблуда е, батка, затоа што они уствари играат кој прв ќе се насмее. Тоа е, батка, према мене и према други шизици у градов, моментално најболја игра за тепање време. Е, на пример, влагаш у кафана, сите ќутат, седат и зјапаат, и додека се свртиш, си утепал 2 сата. Батка, дај бе, не, гледате дека снима. Гледате дека имаме. Нема смисла, е. Бате, оди, оди да те експонирам малку, не? Не, бе! Ојде, прв пат сме, оди, оди. Добре ден, ние сме двајца другари од околините, тука сме прв пат на телевизија, ојде. Прв пат сме на телевизија, користиме оваа прилика да ги поздравиме таткото Раде, мајката Олга шо е, братото у Америка шо е Влатко, двојката Анита, младата невеста Роска. Да, со песната „Ти не плачи, мајко“. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам, пошто ако згрешам. Нека изгорам.